Добро вечер, драги пријатели, подобро кажано, убав сон на многу од вас што спијат. Вечерва, поточно сношти, го гледал Спутник и се насмеа. Не, мисијата беше добра со гостите, мислим, водителот, кој е еден од најдобрите новинари во Србија. Но се насмеав кога пренесува веста на New York Times, оно што го зборев јас 6 дена, дека една се нова Јалта подела. Значи, уместо Черчил, исто тоа што го кажав, е Си Џинпинг, и Трамп се обидува тоа го да направи. Зошто го тоа прави? Трамп е свесен за една работа, дека монополот на САД и нејзината доминација во светот пропаѓа како и на западниот свет, и сака да се вклучи во оно што го прават Кина и Русија со БРИКС. БРИКС е некаде 55% од светската економија и популација, дека западниот свет заедно со САД е некаде околу 15%. Значи, сака САД да е, кога веќе нема монопол или монополарен систем, Устари сега монополарен систем, кога нема доминација на една држава, сака да биде третиот играч. Но тоа не може длабоката држава да се дозволи. Они мислат дека се уште имат монопол над светот и се што се случува, од тоа го веќе немат. Гледа дека една санкција не поминува кај Русија, и они Трамп буквално го одираат да тргне на Русија или на Кина. Кина оние сметат поголем непријател од Русија, поради економскиот бум на Кина, поточно на економски ги држи САД. Уште се купување на Чикашката берза, Трамп во првиот мандат успеа да стабилизира економијата и поведе една војна трговска со Кина. Но сега поведе војна и со Европската унија, бидејќи САД е една од најзадолжените земји, имат голема дефлација, доларот пропаѓа, вредноста, не може веќе да се печели. И втора работа, зошто САД влада еврејското лоби. И Нетањаху и многу други кажаат дека САД е нивната најголема колонија. И кој ќе видиш пророците, Езехил, како се каже, не ми кликнува ќе ми просите, кој на Мојсија му е покажал ветената земја, тоа не било Израел, тоа било Соединетите Американски држави, што стварно не владеат со нив. И тоа име, за тоа има чак и помник или на еден документ, некаде мислам дека во Тексас. Значи, сега што се случува? Први удар на длабоката држава врз Трамп беше преку Илон Маск, на која акциите нагу му падна, а тој го подржа да дојде на власт. И самиот кажа дека мора да се врати на бизнис, со некој правител и на Тесла газа, со електронските автомобили не иде, Кина веќе господар таму, и не само тоа, и на светското тржиште. Е сега на длабока држава им помага Велика Британија и Германија, Франција тука, бидејќи Бајден ги пушти, а Бајден, интересна работа, беше донесен со помош на кинески финансии. Бидејќи во првиот мандат од 2016-2020 Трамп имаше трговска војна со Кина, што не им одговараше, и они им помогна на Бајден да дојде на власт, а тој одговараше и на Русија да си врати своите историски територии. Тоа веќе беа подготвени за
специјалната војна операција на рекол, тя ја го поточно нарекол враќање на историските територии на Русија од Украина. Во многу мови ја кажав дека Донбас, тој дел, значи Одеса, Харков, Николаев надолу, уште Ленин ги подари на Украина за да ја направи република и као 10 република на СССР као потписник на создавање на СССР. 56 Хрушчов го подари Крим, значи тоа не е ништо украинско. Украина никош не била држава, но била кнежество. Дали кнежество било кој Киевско познато, но она била и под полско-литванска власт и нормално под руски некој Киев го сметат Русија многу и за татко на руските градови. Ја во многу мои видеа кажав, налези мислам, дека конфликтот ќе заврши кога и Одеса ќе биде во руски раци и со преговорите, мислам, поточно разговорите меѓу Трамп и Путин, тоа е договорено и затоа намалена и помошта. Сега Зеленски тука игра многу лоша улога. Беше човек на Путин, но седеше на две столчиња и со Велика Британија. Зошто? Неговите деца, поточно и супругата му се во Велика Британија, а родителите му се во Израел. И Трамп мораше да попушти на Нетањаку да продолжи со вид геноцид во Газа, чак кажа дека и за зет му ќе купи Газа да направи таму модерен центар, кога збореше и за Министерството за одбрана во Србија. Значи, сега што се случува во свет, тоа оно што и нju само како да ме следи, што го рекоа пред 6 дена, Трамп се објавил да третиот играч, а уствари третиот играч е Си Џинпинг, поточно се прави нова Јалта, каде што ќе одлучуваат за подобро на светот Русија, Кина и САД. Но интересно САД е сега помалиот играч, иако може да случи длабоката држава Трамп да го натера или да влезат во војна со Русија или со Кина, а да тоа во моментот не се подготви ниту со една земја, сега ќе ви кажам зашто. За САД се уште не е сигурно дали има хиперсонично оружје. Нема да кажам, на Русија го веќе има одамна, она помогна и на Кина и на Иран да го развија хиперсонично и надзвучното оружје. Самите признаваат дека во моментот и у Конгресот републикантите и Марк Руте, државниот секретар, кажа дека во моментот Русија е нуклеарна сила број 1 и по тактички и по стратешки нуклеарни глави. Значи, оно ќе повторо, нашиот е малку погрешна политика надворешна, малку за мене недоветна, особено со Велика Британија. Ово што се случи деновиве во Русија, тоа беа повеќе макетери, некои можеби стари авиони, но оно што се случи под мостот на Крим, тоа беше во соработка со Велика Британија. Велика Британија ја и препорачувам да ја нагазат топката, да не бидат избришени од земјата, од лицето на земјата. Само ќе потсетам изјавата на Медведев, кој е инаку потписател на безбедност, на Советот на безбедност на Руската Федерација. И втора грешка што се направи, се обиде да се сврши еликоптерот со Путин, кој идеше кон Курската област, а дали бил Путин внатре него дојде, тоа е најмалку важно. Самите американци викат среќа што не се случи тоа, денеска ќе бевме избришени од лицето на земјата. Од тие причини Медведев е ставен како потпредседател на Советот за безбедност на Руската Федерација, бидејќи знаете шифри. Значи, светот се дели на
кој каде ќе има какво влијание. Европа е препуштена и голем дел на Русија, само тоа да ви кажам. Не случајно Трамп го руши британската империја, што муцнски били е силна, втора, нема врска. Најсилна Европа, а војска во Европа по руската е украинската. И плюс во Украина не војуват само украинци, тука се и французи, и англичани, многу се собрани, слично како што го направи Наполеон Бонапарте и Хитлер. Значи, во обидот на Трамп да влезе во тројката на новата подела на светот, но во моментот е во голем конфликт со дубоката држава, кој се обидува да го случи, не е исклучено да се обидат и со атентат. Првото што го направија, го тргна Илон Маск, кој сам кажа дека мора да се посвети повеќе на бизнисот, но него не ја испушта и позицијата во влада. Но не може многу да помогне тука. Па ви гледате во која економска состојба се наоѓа и ЕУ, Германија трета година, може и четврта, не сум сигурен, во рецесија, така што нашиот комисија, не сакам да гледате, прво наша политика по-паметна не е, ако не добити една вода, барам за надворешната, и се не созреани за таа работа. Овој кажам ко професионален аналитичар, дипломиран аналитичар. Значи, пред нас е интересен период, за жал е нова подела на светот, но мене ме друго плаши дека може да заврши со нуклеарен конфликт, дали тој ќе биде меѓу Кина и САД, каде што Ким може да одигра главната улога, е џокерот на Путин и на Кина, бидејќи во тој случај САД не би можело, ако случајно е возраст, ќе биде избришено. Мислам дека тоа беше пророкот и сега ми текна. Ало мој некој налези и проучување на парапсихологија и други работи, и поношо најдено од текста, така, создател на мој му е покажал Америка како држава, а не Израел, каде и точно ни владеат веќе 50 години и повеќе. Мислам дека Америка, Атлантида, ако бараме, тоа била денешна Америка. Али може би не на тоа место, но историјата се повторува. Еве сега ќе кажам, ја имам прочуно Библијата, Стариот Нови Завет, Талмудот, Тората, Багавад Гита, Коранот и така натаму. Значи, оно што Америка е од двете страни слобода. Значи, може да е потопата таму, има една страшна работа. Во Јелоустоун паркот, он има жив вулкан, не дај Боже ако експлодира, значи, во радиус од дали од 10.000 километра или од 1000 километра, нема да рече за збор, ќе има лава од 20 метри. Рачунете, значи ќе биде покриено. Тоа е северниот дел на Америка, поточно САД. И тогаш смета дека може би за 10 степени и температурата на глобално поле ќе дојде до заладување. Нормално ќе има и последици и по останатото како свет, кој што со Чернобил, ако се сеќаваме добро. Природата е решавачки, ја на наши не би рекол многу да избрзуваат, но не сакам рекол, за да зборам. Значи, Трамп има голема битка, во тоа му помага и Путин и Си Џинпинг, и они имаат некој разговор со длабоката држава, бидејќи на Кина ги говори во спротивно ќе има конфликт. Иначе светот е поделен. Значи, не случајно Трамп ја пушта Европа и Европската унија и они морат сега да градат сопствен одбранен штит, а немаат ни пари, ни војска, немаат ништо. Значи, во голема економска криза. Па да ги кажа, сад е најзадолжен, понеја Велика Британија, трета Германија или Франција. Така да
Значи, пета Јапонија, а тоа се од Г7. Шеста Луксембург, седма Италија. Значи, нити имат војска доволно. Друга работа, ви кои ќе видите нема доминицијално население во Германија и во Англија са под 50 на 40-45%, нема кој да војува. Со емигрантите не се прави војска. Велика Британија многу малку има. Они имат некои специјалци, ама немат војска копнена. Така да инаку кога би се собрал НАТО, во конвенционална војна со Русија, Русија не би дозволила тоа. Зошто? Тогаш би проработиле нуклеарките. Не би се влегувала во конвенционална војска. Борба или конфликт, како сакате кажете. Драги пратели, оние што сакате и понатаму да ги следат моите видео анализи, треба на YouTube да притиснат копчето претплатите или subscribe и може да ме следат на Telegram и на Instagram. Посакувам добар сон, со создател и Македонија напред.